Здружението на пензионери од Струмица секоја година организира низа спортски дисциплини: фрлање ѓуле, шах, домино, пикадо за мажи и жени, трчање и игра со топка се дел од предвидените спортски активности на кои ќе учествуваат допрва формираните групи. Вкупниот број на пријавени пензионери е 58. Лазаревски вели дека интересот за партиципација во овие спортски дисциплини е голем како од мажите, така и од жените пензионерки. Според годишната програма за работа на Здружението на пензионери Струмица, ние имаме планска, редовна, значи, активност, спортски натпревари на регионален и републички ниво во нашата држава. А игрите се одржуваат секоја година на различни локации. Значи, секое здружение е домаќин во некоја од годините. Во моментов, во врска со спортските игри, има јавен повик до пензионерите да дојдат во Здружението на пензионери Струмица, да се пријават и да си сами определат дисциплина во која ќе се натпреварува. Вкупно има 11 спортски дисциплини, каде што половата застапеност е у скоро сите дисциплини, сем во една, тоа е скок од место, не настапуваат жени. Настапуваат исклучиво пензионери, членови на Здружението на пензионери Струмица. Најпрво се врши селекција на пријавените, со цел преглед на нивната физичка состојба, а секој пријавен има право на учество само во една спортска дисциплина. Преку дружба и рекреација, ваквите активности, освен што имаат бенефити за физичкото здравје, придонесуваат и за социјализација на овие лица, што е доста важен сегмент со оглед на тоа што се наоѓаат во третата доба од нивниот живот. Дисциплините се секако предизвик за сите пензионери. Тоа е основно, меѓутоа, кроз дисциплините се јача и организмот на луѓето, се движат, работат, а со работа зачувуваат и своето здравје. Тоа не се класични дисциплини, таму пишува, на пример, шутирање пенали во фудбал. Не, тоа е на мало голче, нема голман, дојдеш, шутнеш, треба да го погодиш голот. Ама пак се движиш и тоа може секој пензионер да го направи. Исто така и за кошарка. Има луѓе кои биле отфрлени од општеството на некој начин, станале пензионери и тоа е шансата нивна да се вратат во нормалниот колосек на движењата во општеството. А социјализацијата е нешто најубаво. Тука им е место. Јас некој пат кажувам најчесто, дојдете во вашиот претпоследен дом. Здружението на пензионери од Струмица е формирано во 1953 година од група ентузијасти пензионери, а во октомври 71-та Општинското здружение на пензионери Струмица добива новоизграден дом на улица Ленинова, кој постои и до ден денес. Здружението на пензионери од Струмица денес брои 10.245 члена, кои се организирани во 26 ограноци.